Ние само го објавивме решението од апелациониот суд. Вие знаете дека судските одлуки се јавни. Тоа треба да биде, ако се уште не е објавено на веб страната на судот, затоа што тоа им е и законска обврска. Значи, објавувањето на тоа решение не е спротивно на закон. И заради тоа ние немаме намера да влегуваме во било каква дебата со никого кој што има на тоа забелешка. Ние тоа го објавивме затоа што сметаме дека тука интересот на јавноста е многу голем и треба граѓаните на Република Македонија да знаат што се случува во постапката за стечајот, за завршување на стечајот во ФЕНИ. Досега кажавме дека таму има неправилности. Тоа што го кажавме е потврдено во таа одлука од апелација. Понатаму ќе видиме како ќе одат работите, а да, тие веќе поднесоа тужба за клевета. За тоа ќе имаме судска постапка уште во текот на овој месец. Меѓутоа, со самата одлука на апелација веќе сите нивни аргументи се избиени. Тие беа такви напишани и оставени во судската одлука, ние ја објавивме во целост. И не гледам причина зашто би требало да се чувствуваме виновни.